Македонија е повторно на тапет за критики за решавање на проблемот со аерозагадувањето. Според ревизорскиот извештај за квалитет на воздухот на Евросеј, Европската организација на врховни ревизорски институции, стои дека системот за управување со квалитетот на воздухот во Македонија не е правилно организиран и координиран, но и дека инспекциите за животна средина се спроведуваат без никаква координација на централно и локално ниво. Беа формирани интерсекторска работна група за квалитет на воздухот и комисија за здравје и животна средина за да се подобри интерсекторската соработка, но координацијата меѓу институциите е незадоволителна и не постои систем за следење на спроведувањето на секоја мерка. Од град Скопје велат дека тие го даваат својот максимум, па топката е префрлија повторно на другите институции, кои според Шелегов па никогаш бавно е вршела својата работа. Градот го има постигнато максимумот она што можеме да го направиме. За жал не секогаш имаме одговорен однос од останатите институции. Очекувам дека таквата координација ќе подобриме. Едно од моите инсистирања е малку да се забрзат процесите и впрочем да се забрза индивидуалната одговорност на секој носител на државна функција што го раководи органот кој што треба да биде дел од таа координација. За меѓународните ревизори, буџетот на Македонија за спроведување на политиките за подобрување на квалитетот на воздухот е несоодветен и мал. За буџетот за борба против аерозагадувањето секојдневно говореа и екоактивистите. За препастувачки зошто Министерството не инсистира во владата на поголем буџет од овој кој што е досега одвоен, значи како некаков предлог. Се уште не е доцна и ние се надеваме како граѓани дека владата ќе има слух кога веќе поставува своја стратешка цел да биде борбата со аерозагадувањето, дека барем мерните станици треба да функционираат со 1,6 милиони евра кои што се предвидени за борба со загадувањето, не може да се поправат ниту овие постоечки, а камоли да се преземат дополнителни мерки. Инаку македонските градови со месеци се наоѓаат на врвот на црната листа на најзагадени градови во Европа, но и во светот. Според проценките на студијата на Светската банка во Македонија, 1100 луѓе годишно умират како последица на аерозагадувањето.